Цената на белиот ориз во моментот изнесува 68 денари за килограм, што е на задоволително ниво, бележејќи скок од околу 40% во споредба од пред неколку месеци. Откупувачите велат дека ваквиот пораст е вообичаен во период кога залихите од минатгодишната реколта се трошат, но сепак прогнозите се дека нема да има натамошно зголемување. Причина за ова е што се појавил увоз на белорис, чија набавна цена е пониска за околу 15 денари од домашниот. Кај откупните предпријатија во Кочанскиот регион нема застој во откупот, односно се откупуваат понудените количини. За сега никој со сигурност не може да каже уште колку ориз имаат земјоделците во амбарите, иако предпоставките се дека околу 25% од минатогодишната реколта се уште е непродадена. Би било многу добро да ги знаеме точните за самите да се регулираме со количината која што ни е преостаната за преработка. Што се однесува до квалитетот на оризот, е среден квалитет. Знаеме причините дека се временските непогоди, прераната слана и мразот кој што се појавија многу рано, намален е рендаманот, значи просек некаде, во зависност од некаде имаме некои подрачја со околу 50% рендамана, а некои се пониско и од 20, така да средната вредност е некаде од 25 до 30% рендаман. Откупувачите, а со тоа и домашните оризопроизводители, се соочуваат и со конкуренцијата од увоз, што поголемите преработувачи и маркети го прават сами, при што цената на увозниот ориз е многу пониска и го отежнува пласманот на домашниот. Моменталниот пласман единствено ни останува македонскиот пазар, затоа што со сегашните цени апсолутно не сме конкурентни на странските пазари, и полека ги губиме партнерите кои што ги стекнувавме во последните децении. Партнери во соседните држави, бившите југословенски републики, а што се однесува до Европската унија, апсолутно немаме никаква конкурентност со нив. Претежно е цената, а потоа квалитетот. Затоа што нашите пазари не се толку пробирливи, бившите балкански земји, и така да претежно е цената. И покрај поволните откупни цени, се проценува дека во регионот неоткупени ќе останат известни количини што беа произведени лани. Повисоката цена во овој период нема битно да влијае и врз покривањето на загубите што земјоделците ги имаа поради лошиот квалитет на зрното. Тие се во очекување дека годинава ќе имаат поголема среќа, односно приносите и квалитетот на зрното ќе бидат подобри од лани.